На бесплатниот телефонски број за итни повици 195 беа добиени голем број известувања за поплавени улици и подромски простории во куќи и згради, претежно во општините Кисела Вода, Аеродром и Газибаба. Добиени се известувања за поплавени улици и подвозници, населба Автокоманда кај Континентал, булевар Србија, Стоковна куќа Мост и подвозникот кон населба Црниче во претходно споменатите општини. Поради обилните дождови, каналот Усје Лисиче Вазар кај село Горно Лисиче прелеал и ги поплавил дворовите на домаќинствата во околината. Исто така и реката во село Студеничани била излеана и поплавила земјоделски површини. Потоа каналите во општина Газибаба кај улица Финска и село Смирковци, село Стајковци и други биле прелеани и долните спратови на куќите биле поплавени. Пријавено е паднато дрво на патот помеѓу село Горно и Долно Лисиче, кое го блокирал сообраќајот, а забележани се повеќе испади во нисконапонската мрежа на целата територија на градот. Сите информации навремено се проследени до надлежните служби, а екипите на јавните претпријатија навремено се излезени и се справуваа со последиците од невремето. Состојбата и понатаму будно се следи.